Zašto Allah mi го зеде? Слушай, лутате, узубилля. Обвинува, тој е крив, овој е крив. Немаат сабур. Немаат иман во Аллах. Што? Дека Аллах аззе во джеле е оној кој одредува. Аллах одредил. И ќе видиме после на худба како Аллах одредил и како одредува Аллах. Второ, хапсул лисан ли шеква. Сабур, втор темел на сабурот е да го чуваш јазикот од жалење. Седнеш некој, само се жалиш. Сиромаштија, тешко, мака, овој, само се жалиш. Не. И трето вика, хапсул джаварих ан фи'ли ма јакдабу раб. И се човекот не може да прави сабур со неговиот риск и тој што со неговите органи, со неговото тело почнува да прави харам. Почнува да прави во харам. Затоа, ако погледнеме во Куран од бројни ибадети, Аллах спомнал кому што му припаѓа. Кој ќе биде постач, има таму врата Бабу Рејан во дженнет. Кој ќе биде има ова. Ама Аллах аззе во джеле, кога доаѓа да зборува за сабур и за наградата на сабурлиите, вели Аллах: иннема јуффа сабируна аџрахум бигајри хисаб. И навистина, трпеливите ќе бидат неизмерно наградени. Како? Неограничено, неопределено, без мера, без мерка. Зошто? Бидејќи сабурот е како лек. Како лек? Лекот, кога го примаш, е горчлив, ама после резултатите му се благи. На човек една секунда да се направи сабур и види развод на брак, се прави во нервоза. Судар се прави во нервоза, во брзина, во немање на сабур. Тепачка, сабур. Ги земале затвореници во затвор да ги прашаат. Некој убил, некој силувал. Секоја главна причина на сите затвореници во затвор било тоа што немале сабур да издржат. Не може да се воздржам, не може да поднесам. Значи све е губење на сабур. А човекот доволно само кој некој ќе те навреди, само насмевни му се во лице.